Комуналното јавно претпријатие Водовод во содејство со локалната власт и денеска интензивно работат на справување со пожарот на градската депонија, правејќи постојани напори да го изгаснат. Ангажирана е силна механизација која работи на затрупување на жариштата, од каде се шири чад. Во моментот работиме со три големи багери, неколку големи камиони и три-четири булдожери со кои ја затрупуваме депонијата. Веќе 72 часа интензивно се работи, синоќа поради ветерот повторно дојде до нејзино разгорување, но во моментот може и сами да видите дека се интензивно работи. Пожарот се шири кон другиот дел, каде ќе се појави истиот, таму се реагира и се работи максимално веќе 72 часа. Директорот на комуналното јавно претпријатие Водовод, Дени Јанакиев, изрази благодарност и разбирање и трпение на граѓаните во однос на пожарот, како и за последиците од него. Најпрво да изразам благодарност до нашите сограѓани кои останаа мирни на целата оваа ситуација. Пред се, причината е човечки фактор, тоа го сме запознаени сите. И едно големо извинување до сите наши сограѓани, доколку Водовод ненавремено ги изврши своите дејствија, тоа зборам за во делот на комуналните услуги, комуналниот отпад, големо извинување од страната на КП Водовод, да останеме мирни три-четири дена, ќе биде санирано се, во ред ќе доведеме. Очекувањата се со затрупување со големи количини земја од околниот рид, практично да се задуши тлеењето и чадењето на депонијата и да запре загадувањето на воздухот. Значајно е да се истакне дека смет од соседните општини, Виница, Зрновци и Чошиново Облешево, веќе неколку дена не се депонира, се со цел да не дојде до проширување на пожарот.